11 уапсени, 33 осомничени, перење пари, злосторничко здружување, злоупотреби при јавни набавки. Бујар Дардишта од ДУИ и уште 32 други лица се сомничат за криминал тежок повеќе од 7,5 милиони евра. Од Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција соопштија дека е отворена истражна постапка поради сомнеж за сериозен криминал поврзан со јавни набавки во СМ Дистрибуција на топлина. За сторени кривични дела, злосторничко здружување, злоупотреба на постапка за јавен повик, доделување на договор за јавна набавка или јавно-приватно партнерство во врска со помагање и перење пари и други приноси од казниво дело од Кривичниот законик, за злосторничко здружување, злоупотреба на постапката за јавен повик, доделување на договор за јавна набавка или јавно-приватно партнерство и перење пари и други приноси од казниво дело во врска со поттикнување од Кривичниот законик, за злосторничко здружување. Според наводите во истрагата, во текот на 2023 година, тројца службеници вработени во СМ Дистрибуција заедно со четворица управители и сопственици на две приватни компании формирале организирана група со цел изигрување на постапките за јавни набавки. На јавниот повик се пријавиле две правни лица, едно од Скопје, едно од Куманово. Истите договориле на огласот за јавна набавка да се пријават правните лица од Скопје и од Куманово, при што правното лице од Куманово се јавило како економски оператор со понуда со непотполна документација и повисока понудена цена од правното лице од Скопје, кој дал понуда во износ речиси идентичен со проценетата вредност на јавната набавка, иако истата не била објавена во огласот за јавната набавка. Со ова дејствие овозможиле правното лице од Скопје да го добие договорот за јавна набавка на скат ормари и да се стекне со противправна имотна корист во вкупна вредност од 7.682.445 евра на штета на буџетот на СМ Дистрибуција. Според обвинителството, сите 33 лица се осомничени за кривично дело злосторничко здружување, при што седум се сомничат како помагачи или поттикнувачи за продолжено кривично дело злоупотреба на постапка за јавна набавка, 12 лица се товарат за продолжена злоупотреба на службена положба и овластување, 20 лица се осомничени како соизвршители за перење пари и други приноси од казниво дело. Во периодот од 2023 до 2025 година, со намера за себе или за друг да прибават противправна имотна корист и со намера да го прикријат потеклото, движењето и сопственоста на паричните средства кои биле прибавени со наведените кривични дела, пуштиле во оптек, примиле и пренеле парични средства во вкупен износ од 2.041.576 евра и со вака преземените дејствија го извршиле битието на кривичното дело перење пари и други приноси од казниво дело. Акцијата била спроведена во текот на ноќта меѓу 17 и 18 декември и во текот на вчерашниот ден на повеќе локации во Скопје и околината, Куманово, Неготино, Велес, Пехчево, Пробиштип и Кочани, под раководство на јавен обвинител и со учество на полициски службеници од Одделот за организиран и сериозен криминал при МВР.